Дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. И за третиот квартал во 2017 година О2 останува на врвот. Регионалната телевизија О2 повторно најгледана во регионов. СДСМ ја освои локалната власт во Охрид. Јован Стојановски, нов градоначалник. СДСМ ги освои градоначалничките места во Дебарца и Вевчани, во Струга села и Меркодат во втор круг. За 13 настани се води предистражна постапка. Се зголемува бројот на деца кои имаат проблеми со говорот, вели психологот Ранко Раткушиновски. Помислете и на нас, од утре започнува неделата за борба против гладта. Македонија се сеќава на Тоше Проески. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме покрај нив и избор на вестите од светот и спортот. Започнуваме. Регионалната телевизија одва најгледан ТВ канал во регионот Д6 Мали Влај, покажува истражувањето на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни услуги. Според извршеното анкетирање на агенцијата во третиот квартал во 2017 година, телевизијата одва има најголема гледаност со вкупен удел во гледаноста во регионот од 3,74%. А сега продолжуваме со актуелностите. Јован Стојановски од СДСМ е нов градоначалник на Охрид, откако на вчерашните локални избори освои мнозинство за победа во прв круг. Освен за градоначалник, СДСМ ја однесе победата и на советничката листа. Победата беше еуфорично прославена на градскиот плоштад. Со освоени 18.262 гласа, Јован Стојановски од СДСМ е нов градоначалник на Општина Охрид. Тој на локалните избори кои се одржаа во неделата успеа да го победи неговиот против кандидат од ВМРО ДПМН Митко Тилевски, кој освои 4.702 гласа помалку и на тој начин да го освои потребниот цензус на гласови за победа во првиот изборен круг. Новиот градоначалник во своето прво обраќање после победата изрази благодарност до охријани за укажаната доверба и најави дека уште веднаш ќе започне да работи на реализација на ветените проекти. Мислам дека сосема заслужено ја имаме оваа победа на локалните избори во 2017 година. Се виде дека Социјалдемократскиот сојуз и на овие избори излезе со една содржајна програма, дека ги освои гласовите на граѓаните и освои оваа убедлива победа. Едноставно се случи она што го посакувавме, а тоа е народот да ја изрази јасната волја и да дојде до промени во нашата држава. Се надевам дека ќе оправдаме довербата на граѓаните, затоа што ова убедлива победа не значи ништо друго, освен една голема обврска за сите нас кои што бевме вклучени во овој изборен процес, да ги реализираме сите оние најавени проекти, да најавиме нови вработувања, сето она кое што народот во Охрид го очекува. Освен градоначалничката фотелја, СДСМ ја однесе победата и на листата за советници, па така после пауза од 4 години повторно ја има целата моќ во општината. Според првичните информации кои се објавени на сајтот на Државната изборна комисија, а каде се обработени 100% од гласовите, на гласањето за советнички листи, советничката листа предводена од СДСМ освоила 15.198 гласа. Листата на ВМРО 12.871, на коалицијата ДУИ БЕСА Алијанса за албанците 2.643, а на групата избирачи Лјупчо Настовски 1.180 гласа. Според тоа, а пресметано според донтовата формула, каде вкупниот број гласови што ќе ги добие секоја партиска листа, поединечно се дели со 1, потоа со 2, со 3, со 4 и се така до крајниот број на кандидати што треба да бидат избрани во одредена изборна единица. Во случајот со Охрид бројот е 23. Советничката листа предводена од СДСМ има 11 советници. Листата на ВМРО ДПМН е 10 и двајца советници освоива коалицијата ДУИ БЕСА Алијанса за албанците. Според неофицијалните податоци на Државната изборна комисија во општина Охрид правото на глас на локалните избори го остварили 33.774 граѓани, односно 63,93% од запишаните гласачи. Освен Охрид од општините во регионот, СДСМ има победа во првиот изборен круг во Дебарца со 56,7% и Вевчани со 53,15%. Во Струга има втор круг во кој силите ќе ги одмерат Зијадин села од Алијансата на албанците и Рамис Мерко од УИ.
Зоран Ногачевски од СДСМ е нов градоначалник на Обштина Дебрца, откако на локалните избори освои 1785 гласа, што му беше доволно да ја однесе победата во првиот круг и да го порази неговиот против кандидат од ВМРО-ДПМН, актуелниот градоначалник Игор Трајковски, кој освои 1212 гласа. Независната кандидатка за градоначалник Јадранка Бибан освои само 55 гласа. СДСМ го има мнозинството и во Советот на Обштината. Според податоците на ДИК, од обработени 100% од гласовите, листата на СДСМ освоила 1652 гласа, што според донтовата формула им носи 6 советници во 11 члени од Совет на Обштина Дебрца. Листата од ВМРО-ДПМН освоила 1099 гласа, или во превод еднакво на 4 советници. Еден советник обезбеди и групата избирачи Даниел Огненовски. Инаку во Обштина Дебрца, своето право на глас го искористиле 3148 гласачи. Во Обштина Вевчани, после 12 години власт на ВМРО-ДПМН, новата локална власт е во рацете на СДСМ. Нивниот кандидат за градоначалник Сашо Јанковски успеа да го порази актуелниот градоначалник од ВМРО-ДПМН Светомир Угриновски. Јанковски, според податоците на ДИК, освоил 870 гласови, додека 686 вевчанци се одлучиле својот глас да го дадат за Угриновски. Слична е сликата и за Советот. 853 гласале за листата на СДСМ, 687 за ВМРО-ДПМН. Па така, во 9 члени од состав на Советот на Обштина Вевчани, СДСМ ќе има 5 члена, а ВМРО-ДПМН е 4. Во Вевчани правото на глас го искористиле 1637 гласачи. За разлика од Охрид, Дебрца и Вевчани, во Струга за две недели ќе има и втор круг, откако ниту еден од седумте кандидати не го освои потребниот цензус за победа во прв круг. Според податоците на Државната изборна комисија, кандидатот од ДУИ Рамис Мерко освоил 25,7%, односно 7916 гласови. Насто Палиовски, кој на овие избори настапи како независен кандидат со поддршка од Народното движење за Македонија, освоил 177 гласа. Зијадин Села од Алијанса за албанците освоил најмногу гласови од гласовите во оваа општина, 30,24%, односно 9289. Сејат Солаковски, кандидатот на ВМРО-ДПМН, ја добил довербата од 4149 стружани. За Лавдрим Елези од Движењето Беса гласале 1060 граѓани. За Мендија Сани од ДПА, кој пред изборите најави дека во интерес на албанските гласови се повлекува од трката, гласале 53 граѓани. И за Васила Шталковски од СДСМ гласале 7143 стружани. Според овие резултати, во вториот круг силите ќе ги одмерат Зијадин Села и Рами Смирко. И двајцата се поранешни градоначалници на Струга и ова нема да биде ново искуство за нив. На советничката листа ситуацијата е следна. За ДУИ гласале 6595 или во 27 члени од Совет, оваа партија ќе има 6 советници. За Алијанса за албанците својот глас го дале 7789 стружани, што им носи 8 советници. ВМРО-ДПМН ќе има 4 советнички места, откако за оваа листа својот глас го дале 4843 гласачи. Движењето Беса има освоено 2250 гласови, што им носи 2 советнички места. За ДПА гласале само 703 гласачи и на тој начин останува без представник во Советот. Советничката листа на СДСМ е на второто место со освоени 7143 гласа, што според донтовата формула е еднакво на 7 советници. Во Струга на гласање излегле 30722 гласачи. Вториот круг за локалните избори е закажан за 29 октомври. Изборната кампања за вториот круг завршува на 27 октомври во 24 часот. Лидерот на СДСМ Зоран Заев оцени дека изборите биле исклучително фер, демократски и регуларни. Честитам на сите граѓани на Република Македонија. Јас сум горд човек што го живеам времето кога Македонија демонстрираше слободна волја, исклучително фер, демократски, регуларни и кредибилни избори. Со тоа сите победивме во нашата земја. Навистина, преку слободно изразената волја, ги заокруживме промените.
Народот ја испрати порака, даде подршка на новите политики на владата, даде подршка на едно општество за сите, даде подршка за раст и развој на економијата во Република Македонија. Обрската сега ни е уште поголема. Во Македонија има живот за сите. Сега повеќе нема избор. За сукување ракамите и работа. За нашиот народ, за сите граѓани подеднакво на сите краишта од нашата убава Македонија. Затоа што нашиот народ тоа го заслужува. Единство, сплотеност, равноправност, обединетост, сдруженост. Концептот успеа, почитувани граѓани. Заедно сме сплотени, едно општество за сите. Сдружени, топ не не бие. Само сплотени, единствени, Македонија ќе оди напред. Председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски вчера изјави дека првиот круг од локалните избори помина во недемократска атмосфера, дека беа креирани нефер услови во кои се одиваше кампањата. Груевски каже дека имало бројни нерегуларности во текот на изборниот ден. Првиот круг од локалните избори помина во недемократска атмосфера и беа креирани нефер услови во кои што се одвиваше изборната кампања. Во предизборието имаше физички пресметки, убиство, закани, притисоци. Од официјални државни органи имаше закани врз нашите кандидати за градоначалници. Се креираше атмосфера на страв и заплашувања со која се трудеа да влијат на луѓето и нивната демотивираност. Полицијата беше главен заштитник и поддржувач нови активности и таа беше ставена во партиска функција. Од многу страни добивме информации за огромен број обиди за директен подкуп на гласачи. Секако продолжи и црната кампања, а скоро и да немаше ден да нема неоснована кривична пријава за некој наш кандидат за градоначалник или актуелен градоначалник. Денешниот изборен ден помина со бројни нерегуларности и кршење на изборниот законник. Беше забележано узурпирање на државните ресурси. Се вршеше притисок. Имавме информација од многу места за подкупување на гласачи во сиот изминат период, а граѓани организирано се превезуваа на гласачките места. Има сериозни индиции и за манипулација со гласачките лифчиња. Владата не може да го реши проблемот со задолжеността на Општина Охрид, но може да помогне во решавање на проблемот со Проаква, истакна вчера локалниот политички аналитичар Владо Чинговски во анализата за локалните избори на О2 телевизија. Така да и во Охрид не може владата. Владата се знае до кај може. Ево, владата многу ќе помогне да го земе Проаква, да го земе како, како државно јавно предпријатие. Со тоа ќе дадете огромна помош. Меѓутоа, не може да го решат проблемот со задолженост. Никако не може со задолженост. Не може ни кредит. Забрането имаме ние посебен закон за финансирање на единиците на локална самоуправа. И се знаете за што може да се задолжуват обштината и како да се задолжуват. Никако не може да земат кредит за раздолжување. Репрограмирање на долгови. Кој ќе ги репрограмира долговите? Па ние не верувам дека должиме 50 милиони евра како обштина. Не верувам. Сигурно е помало. Меѓутоа, колку да е мала, ние не разговараме со банка, па ајде да ги репрограмираме долговите. Тоа се поединци, тоа се правни лица, па да речем стотици. Сега, со секој треба да седиш да репрограмираш долгови. Не очекувам некој напредок, не очекувам. Може би, ево, со проако преземени или формирани на јавно предпријатие, со поделбата на Проаква, и кога би јавно предпријатие Водовод Охрид, Водовод Струга, па дълбените биланси, така натака, да се консолидират тие јавни предпријатија. Меѓутоа не е обштината, затоа што обштинскиот долг, буџетски долг, тој во буџетов е долг, не е, тој е плюс на јавните предпријатија. Така да, мислам дека нема да има некој придвижување.
Продолжуваме со локални теми. Се зголемува бројот на деца кои имаат проблеми со говорот, вели психологот Ранко Радкушиновски. Тој додава дека родителите треба повеќе да работат со своите деца во оваа насока, потенцирајќи го негативното влијание на технологијата. Прво е навременото реагирање, второ, повторно ќе се вратиме на тоа на почеток. Рушење на стереотипите. Многу луѓе не сака да призна дека нивното дете има проблем. Може да одат на 10 различни места, кои што нема да му кажат вистински за што се работи, но ставно само за да избегнат или да не се соочат со тоа што нивното дете има. Второ е намалување, значи, на користењето на електронските уреди, колку што е можно помалку. И трето е иницирање, работа со своите деца, но она што е проблематика. Доколку едно дете не знае да говори точно 3 или 4 буквички, едноставно да се инсистира на тие 3 или 4 буквички да ги изговори точно. Но сепак, потребно е континуитет, потребно е работа со тие деца. Значи, веќе кога ќе надмени некоја возраст, веќе поинаков е текот на развој на детето, во овој случај на говорот. По повод Светскиот ден на храната, 16 октомври, недела на борба против гладта. Под мотото «Помислете и на нас», Црвениот крст од Охрид спроведува кампања за помош на најсиромашните граѓани. Активностите се насочени кон прибирање на финансиски средства преку продажба на вредносни бонови и прибирање на доброволни прилози наменети за набавка на прехранбени производи, за подготовка на хуманитарни пакети за социјално најзагрозените семејства од Охрид. Во текот на неделата на борба против гладта од 17 до 23 октомври, во поголемите маркети во Охрид ќе бидат поставени корпи кои ќе бидат означени, во кои хуманите сограѓани ќе можат да ставаат, донираат прехранбени производи. Гладта е најекстремна форма на сиромаштија, каде поединецот или семејството не се во состојба да ги задоволат основните потреби за храна. Иако храната е основното човеково право, сепак стотици милиони луѓе ширум светот секојдневно гладуваат, а секој 3,6 секунди некој умира од глад. Гладни и сиромашни има во нашата земја и во нашиот град. Сето ова е причина повеќе, барем повремено, да помислиме и да направиме нешто за оние на кои им треба подадена рака за будење на надеж дека не се сами, дека некој мисли на нив, барем за миг да ја вратиме на смевката на нивните тажни лица, велат од Охридскиот Црвен крст. Оттаму патуваат апел до граѓаните, фирмите, институции да се вклучат во хуманитарната собирна акција во неделата на борба против гладта и дадат свој придонес според можностите во олеснувањето на секојдневието на социјално најзагрозените семејства од Охрид и Дебрца. На 17 октомври со почеток во 19 часот во Центарот за култура Григор Прлиќе во Охрид ќе се одржи концерт на руските уметници. Лауреатите Данила Ефремов на кларинет и Иван Калатај на фортепијано. Концертот е во организација на Амбасадата на Руската Федерација во Република Македонија, а Санкт-Петербуршкиот дом на музика и Центарот за култура Григор Прлиќе во Охрид, со поддршка на Министерството за култура на Руската Федерација и Росострудничество. Амбасадата на мајсторството е исклучителен проект на Домот на музика и Руската Државна агенција, која започна во 2012 година и се реализира преку одржување концерти на младите солисти од Рускиот Центар за наука и култура во странски држави. Влезот за концертот е слободен. А Македонија се сеќава на големиот човек и пејач Тоше Проевски, кој трагично загина на денешен ден во 2007 година, во својата 26 година од животот. Македонија одбележува 10 години од смртта на нашата најголема музичка звезда и заштитен знак на Македонија Тоше Проески. Тоше на 16 октомври во 2007 година загина во сообраќајна несреќа во Хрватска. Телото на Тоше пристигна на аеродромот Александар Велики на 16 октомври околу 23 часот со хеликоптер на армијата на Република Македонија. Целата нација со солзи го пречека во родната Македонија. Настанот беше пренесуван од сите национални телевизии. Во сите македонски градови и села
веќе беше отпочнато оплакувањето на најумилениот естраден лик и македонската национална гордост. На плоштад од Македонија во Скопје масовно се палеа свеки, а народот спонтано излегуваше на улиците за да го пречека и испрати на патот до Крушево. Крушево и Македонија уште од Илинден 1903-та не ги обземало таква тага и очај, и со право, зашто изгуби ангел. Денот на неговиот погреб беше прогласен за ден на национална жалост. Тој во 2004 година беше именуван за регионален амбасадор на добра волја на УНИЦЕФ, а исто така и добитник на хуманитарната награда Мајка Тереза. По тој повод ја снима песната за овој свет, која има и англиска верзија This World, која станува химна на УНИЦЕФ. Во текот на својата кариера Тоше објави 10 албуми. Последниот албум на кој работеше беше Игри без граници, а по неговата смрт беа објавени уште 3 албуми со негови песни. Тоше постхумно беше прогласен за заслужен граѓанин на Македонија. Негов заштитен знак е познатиот израз «Ве сакам сите». Во дневникот на одва следува временската прогноза. Времето денеска сончево и топло со мала до умерена локална облачност и со слаб северен ветер. Во регионов имавме посвеж утро со температури кои се движеа во интервал од 1 до 10 степени, а дневната највисока од 22 до 28 степени соопшти Управата за хидрометеоролошки работи. Следува период на стабилно суво и топло време со позитивни утренски температури, а максималните ќе бидат над просекот за овој период од годината. Зголемување на облачност и услови за слаб локален дошт метеоролозите најавуваат за петок попладне и сабота. Почитувани на регионалната телевизија Одва, го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Останете со програмата на Одва телевизија.